Ви благодарам, претседателе, почитувани колеги пратеници, почитувани новинари. По однос на овој предлог закон, кој се однесува на Државната комисија за одлучување во втор степен по однос на инспекцискиот надзор, истата сакам да нагласам дека е поврзана и со следната точка, која што се однесува на Државната комисија која што одлучува во втор степен за управна постапка и работни односи. Зошто се предлага укинување на оваа една второстепена комисија? Затоа што идејата е овие две второстепени комисии да се спојат во една второстепена комисија, при што ќе имаме намален број на членови на таа комисија, ќе имаме зголемена ефикасност и ќе имаме оптимизација на институциите кои што би биле во функција на потребите на граѓаните. Во овој момент оваа комисија брои седум членови, а тенденцијата на решавање на предмети, ќе дадам само една споредба, во 2020 година оваа комисија имала 2422 предмети за решавање, а во 2023 година бројот на предмети за решавање е паднат на 660 предмети. Затоа сметам дека овој закон треба да се поддржи, а со спојувањето на овие две комисии да добиеме една порационална и поефикасна комисија со помал вкупен број на членови како номинална бројка. Благодарам многу. Ви благодарам.